После 30 години тоа е петка. Тоа е спас. Мислам, газира кал цело време. Јас сам там на улица прва. Прво е не газу кал, само овие луѓе што гази кал, тоа е страшно. Све е петка, петка. Ќе бидат надминати проблемите? Да, да, надминати се. Се надминати. Фала на градоначалникот, фала му тој што направија. Фала. На жителите на улица 200, значи, многу значи асфалтирање на улица, бидејќи патот беше стварно многу лош. Неколку пати пробувавме, сами го саниравме, бетониравме, а посипувавме. Меѓутоа, знаете, асфалт си асфалт и голема благодарност за општина, во општинската администрација, советот, значи се реши едно круцијалното прашање на жителите на улица. Што значи за вас, добивте асфалт? Дали ќе се надмине проблемот? Значи, една од ретко убави работи, значи многу убава работа, ако не најубава во заден период. Околу 40-тина домаќинства на оваа улица добија асфалтен пат, што е за пофалба. И воедно користам прилика, значи, да благодарам на градоначалникот за вложените напори околу асфалт. Претходно не беше асфалт. Не беше асфалт. Дали претставуваше тоа проблем? Сигурно да. Претставуваше проблем, имаше многу прашина, ударни дупки. Така да тоа се беше пречка за движење на граѓаните од оваа улица. Колку е? Уште еднаш повторувам дека е многу работа и треба само да продолжи така. Колку е долга оваа улица? Околу 200 метри.